Фризерски услуги, маникир и педикир, надградба на нокти и коса, професионална шминка и што ли уште не. Пристапни цени за сечиј џеп, а одличен резултат. Ова ви го нуди новата куќа на убавина која неодамна ја отвори пеачката Бојана Атанасовска. Бојана, од каде идејата да создадеш козметичко фризерско студио? Па, морам да признаам дека сум голем естета по природа и дека уште од најмала возраст бев обседната со својот изглед. Значи, дремев со сати пред огледало, сакав да изгледам убаво уште од најмала. И ми беше огромна желба да имам едно катче каде што ќе можам прво јас да се средувам, а потоа да им помогнам на сите оние жени, се разбира и момци, кои што сакаат да ја подобрат, нели, да ја разубават својата личност, да не речам. Драго ми е што после долго време и собирав доста време храброст да го направам овој чекор и се надевам дека Дестино Бела ќе биде местото каде што многу жени ќе излезат со насмевка и многу позадоволни од она што го имаат на себе. Ова студио ги нуди сите услуги кои се најнеопходни на една дама, но и момците не се исклучени. За името на салонот Дестино Бела, Бојана инспирирана од што друго ако не од музиката. Многу ја сакам португалската музика, особено фадо музиката португалска. И кога размислував како да се вика мојот салон, имав милион препораки, нека се вика, не знам, Бојана, нека се вика Стил, не знам, ова, она. Решив да направам нешто оригинално, зашто сум човек кој што сака да биде уникатен по природа. И го смислив името Дестино Бела, кое што во превод значи убава судбина. И тоа е изводок од една португалска песна, која што мене многу ми се допаѓа. Иако ќе се посвети на салонот за убавина, Бојана нема да ја запостави својата музичка кариера, која дефинитивно сѐ повеќе оди во нагорна линија. Млада, згодна и амбициозна, Бојана продолжува со истото темпо како и досега да ги реализира своите планови. Имам доста планови, оваа година навистина беше добра за мене. Се вратив на голема врата, иако многу луѓе коментираа: „Добро, зошто те немаше долго време?“ Мене не ми се чинеше дека е така, но најверојатно било така и тоа се чувствуваше. Имав настапи неколку низ фестивалите во Македонија, настапи надвор од Македонија, во Бугарија и Србија. Наредната година ќе продолжам со истото темпо, значи имам веќе закажано неколку настапи надвор од Македонија на фестивали, на некои шоу програми. А на професионален план тука во нашето студио се надевам дека секогаш ќе бидеме иновативни, креативни и ќе се потрудам, тоест ќе се потрудиме како тим да секој оној кој што ќе влезе тука во нашиот салон да излезе насмеан и расположен. Доколку сакате да ја дефинирате и негувате својата убавина, посетете го салонот Дестино Бела, кој се наоѓа позади Рамстор на улица Железничка број 50.